Асоциација за летото е играта, дружењето и рекреацијата. Токму во продолжение ќе ви го прикажеме тоа, поточно нашата Ивана се наоѓа во Тафталиџе и разговара со Габриела Ристовска. Добро утро, Ивана. Добро утро, Оливера. Поздрав до сите наши гледачи. 10 јуни некако не е синоним за крајот на учебната година и од тогаш па некако родителите се прашуваат што како сега со оние дечиња кои што не можат сами да седат дома и кои што не се во близина на нивните баби и дедовци да ги чуваат. Затоа тука Little Land Summer Camp кој што функционира веќе од 15 јуни, а сега веќе кога ги искористивме голем дел од нас и старите годишни одмори, па некако повторно се поставува прашањето што како да ги анимираме децата, што да правиме и кои да ни ги причува додека сме на работа или пак кога нема кој да ги чува и како да се забавуваат и како да им го направиме летниот распуст поинтересен. Токму за тоа ова утро Габриела Ристовска ќе ни објасни се што сочинува Little Land летниот камп и за кои дечиња секако е наменет. Габи, ќе ви посакам добро и убаво утро. За прв пат организирате еден ваков летен камп, за кој што многу голем дел од родителите, она што јас го слушав, дека ви се благодарни, затоа што недостасуваше нешто вакво за дечињата во летниот период. Па како се народи идејата, како настана овој летен камп? Добро утро најпрво за сите ваши гледачи. Ви благодарам за можноста да зборуваме на оваа тема. Да, Little Land Summer летен камп или само така му дадовме име и го крстивме. Инаку како концепт е практично концепт кој што секој ден во Little Land се случува некоја нова тема, нова активност и нова авантура. Односно ова е летен камп кој што покрај она стандардно, значи доаѓање на дечињата кои што напоменавте вие имаат родителите потреба за згрижување, повеќе акцент ставивме на оние дечиња кои што родителите сакаат да ни овозможат квалитетно поминато слободно време. Односно самиот летен камп не ги обврзува дечињата да доаѓаат 8 часа дневно тука во Little Land, туку имаат можност да доаѓаат неколку часа, значи родителите доколку имаат да завршат некоја работна обврска тотално флексибилно, без претходно најавување или пријавување во оној термин кој што на нив најмногу ни одговара, да ни понудат на дечињата квалитетна содржина, односно некоја активност за да можат тие да го поминат квалитетно слободното време. Практично од таму се роди идејата и целта, односно основна наша главна цел е дечињата да се забавуваат и летото да е време за забава, а покрај играње, дружење, игра, движење, тие практично и да сметаат дека се играат, а тие да учат. Имаме таков тип имавме таква идеја и таму практично потекна сето тоа да дечињата преку игра, движење, дружење и забава, значи создадат нови пријателства и создадат спомени кои што ќе ги паметат долго време. Да не им биде досадно во домашни услови, да бидат со телефоните во раце, со таблетите или пак пред телевизорот. Какви се активности ве се нудат? Знам дека имате секој ден различна програма, но може ли да споменеме дел од активностите кои што ќе се одржуваат ова лето овде? Така, буквално имаме направено една класична, да речем, програма по која што ние се водиме, но тоа е како, кога одите во театар или сакате да погледнете во театар неделен или месечен репертоар, па така буквално и така кај нас. Имаме дневен, неделен репертоар, односно утринските часови секогаш се ни наменети за лесни вежби за раздвижување, утринска јога за деца, која што е предводена од јога инструктор, кој што е програма прилагодлива за дечиња, и тоа некако трае, полигоните се исто така доста вклучени и атрактивни, интересни за дечињата, бидејќи преку движење, препреки, прескокнување, но и размислување, нешто да прават паралелно, да се развие оној момент со концентрацијата, балансот или нешто слично. Тоа е доста, мислам, интересно и актуелно за самите дечиња и тој акцент, односно на тоа даваме некако внимание до предпадливните часови, некаде до 11 часот веќе завршуваме со тие некои забавни спортски или утрински активности. Оној средишниот дел секогаш ни е ставено акцент за креативните работилниците каде што практично преку сечкање, лепање, боање, цртање, децата нешто осознаат. Имаме прекрасни теми, значи вчера патувавме, сонувавме, имаме една тема за Египет, осознаат за пирамидите, за се она што е карактеристично за Египет и тоа буквално додека они
креираат, сечат, лепат, правиме муабет, разговараме, дали некој каде бил и секако летото не е главен фокус. Имаме читачки работилници кои што се доста атрактивни, доста актуелни за родителите, да напоменам, поготово за оние кои што се прво оделение. Обработуваме читачки работилници, односно лектира кој што не е класично со читање, туку преку интерактивна работилница тие ќе осознаат за самата лектира и ќе имаат некаква подготовка за училиштето и тука некаде до 13:30 ние тој дел главен фокус за тие активности, а веќе после 14 часот имаме акцент ставено на оние игри кои што ние нели милуваме многу често да ги играме, односно сакавме да ги играме како деца, брза географија, меморија, монопол, не лути се човече, шах, имаме доста често дечињата што играат, па нели сакат на другите другарчиња да покажат, така да во тој дел од денот ни е ставено акцент на тој тип на игри. Они играат, другаруваат, се дружат и лего коцките, да не ги заборавам, секогаш неминовно мислам се тука присутни, така да некако до 16 часот завршуваме и ова напоменувам, ние секогаш имаме како нели тема на денот, имаме репертоар, па родителите во кој период ќе мислат дека најдобро нивното детенце би се вклопило, би се вклучило, додека да заврши некоја обврска некаде, може да ги донесе детенцето и буквално да го остави тука за да другарува со другарчињата. Да, особено кога сега мака се мачени редицата да седнат и да прочитаат некоја книга, некако краток име фокусот и концентрацијата за да читаат и овие читачки работилници се и тоа како нели добре дојдени за дечињата. За која возраст е наменет тебе овој камп и од која до која возраст може децата да дојдат и да земат учество? Ова е многу често поставувано прашање, бидејќи самата игротека, да речеме, е наменета за предшколска возраст и ние некако целна група и претходно ни беше дечињата кои што се, да речеме, помали, но сега акцент ставиме на оние дечиња кои што можеби тргнуваат во училиште, се прво оделение и најчесто се дечињата присутни кои што се тука се прво оделение и второ оделение, така да најчесто дечињата и самите работилници кои што ги работиме, велам се прилагодливи, значи и за помала група на дечиња, но акцент е ставено за оние дечиња од прво оделение и да речеме и второ оделение можеби. И како можат да се пријават сите оние кои што сакаат да бидат дел од овој летен камп, како се одвива пријавувањето и колку однапред можеби треба да се пријават? Така. Значи, напоменав на самиот почеток дека сама пријава нема и не треба можеби да има, бидејќи сме отворени од 8 часот до 16 часот секогаш. Сите дечиња се примаат и сите дечиња нели нормално согласно она како го погледнале родителите планот и програмата така ги носат, но доколку се одлучат да се пријават, навистина ќе ни помогнат, бидејќи материјалите кои што се спремаат и работилниците, доколку имаме нели некоја бројка на дечиња кои што е претходно пријавена, на нас би ни ја олеснила работата, би биле многу повеќе организирани и многу повеќе концентрирани, да речеме, на оние, да речеме, можеби соработници кои што ги имаме, конкретно што ја напоменавте, читачката работилница навистина има многу голем интерес, па нели не би дозволи да биде и премногу полно, бидејќи нема да биде ефективна. Така да имаме тој тип на работилници е добро да се пријават, телефоните се ни добро познати, секогаш сме активни на социјалните мрежи, така да таму се објавува и неделниот и месечниот репертоар, она што ќе се случува во Литл Енд, така да доколку родителите навистина имаат желба да понудат квалитетна содржина на своите дечиња ова лето, Литл Енд е тука, мислам, секогаш отворен од 8 до 16 часот и не мора да бидат пријавени, секогаш се добре дојдени. Што е поразлично од останатите летни кампови за кои што сме слушнале, сме виделе од овој летен камп? Така. Најчесто, бидејќи на самиот почеток вие напоминавте дека родителите нели со 10 јуни завршување нема каде можеби оние некои дечиња да ги остават родителите кај баби, кај дедовци, кај чување и сите некако бара стандардно класично работно време од 8 до 4 да ги однесат дечињата и тоа буквално да оди како некој си дневен престој. Во Литл Енд не е така, значи ние буквално сакаме да понудиме содржина и на оние дечиња кои што да, тука се мама и тато имаат флексибилно работно време, ама не треба да седат дома на телефоните, сака да другаруваат, сака да бидат со другарите некаде, сака да се запознаат нови пријателства, бидејќи навистина тука има дечиња кои што денеска ќе дојдат, утре не и секогаш се можеби различни, така да новите пријателства стекнати малце поразлични содржини, повеќе забавни, повеќе креативни, не толку едукативни, пошто да, едукативата е ставена, но некако дечињата како да повеќе сака да си го осетат распустот онака на забавен
начин, така да и тоа е основната и главна цел, практично да се забавуваат и да другаруваат и да имаат многу насмевки на нивните лица. Да, и да не се чувствуваат нели како да се во училиште, сепак е нели летен распуст и така поинтересна нели една атмосфера, повеќе со игра, дружење, другарување и забава. Која е вашата цел по завршувањето на овој камп, како сакате да си заминат децата од овде, оние кои што можеби дошле на една недела, на месец дена или оние кои што можеби пак ги користеле само дневните работилници и дошле неколку пати? Основна главна цел е на дечињата да бидат среќни, да бидат насмејани и мислам дека и самата игротека како самиот вој они така ја доживуваат. Не е класичен ТВ пристој, не е градинка, не е училиште, немаат обврски од типот да нели тие треба нешто задолжително да прават, и тоа не е единствена цел. Сите дечиња да бидат среќни, задоволни, да имаат многу нови пријателства кои што практично низ текот на годините ќе останат повторно во некоја дружиње, ќе имаат спомени кои што навистина ќе ги паметат за секогаш. Среќни, задоволни дечиња и нормално среќни и задоволни родители би била наша основна и главна цел. Секогаш. Да, денеска 1 јули имавте изминативе 2 недели нели веќе одржано работилници, веќе дечиња кои што престојуваат овде. Како се покаже, колку сте вие задоволни и колку можеби децата па даваат своји идеи што и како да прават во текот на денот? Постојано секој ден нормално нели учиме, поготово за нас бидејќи ова е прва година во ваков тип на организација, од дечињата може многу да се научи. Првично они најубаво кажуваат што е тоа што нив најмногу не е во фокус и во интерес, но искрено да бидам премногу сум задоволна за тоа што кога ќе ги видите тие детски насмевки на лицата од родителите кога ќе дојдат да ги земат и кога ќе кажат не вратете се барем уште еден час, тоа е навистина многу не исполнува. Така да тоа е некако доказ дека тие убаво се поменуваат тука и дека се забавуваат и дека не го доживуваат ова како некој дополнителен стрес или некаде треба да отидат во некоја средина каде што ќе се чувствуваат неубаво. Пријатна, безбедна, убава атмосфера, така да мислам дека ја постигнавме онаа почетна зацртана цел која што ја имавме. Да, и во овие топли денови, кога не можеме ни надвор да ги извадиме децата, тука во климатизирана просторија е одлично, сепак нешто едукативно, повеќе забава и авантура за децата и создавање на нови пријателства. Ви благодарам за одвоеното време и верувам дека Little Land, летниот камп ќе биде едно ново искуство за сите дечиња и една незаборавна авантура. Ви благодарам и вам многу за можноста навистина да го представиме она за кое што навистина и целиме и го поставивме. Ви благодарам и посакувам пријатно лето. Сите оние родители кои што се уште немаат идеја каде да ги остават своји деца или гледаат дека дечињата поминуваат дома подолго време со баби или со дедовци, можат тие да ги донесат некаде. Little Land е секогаш отворен, така да тука сме постојано, можат слободно да дојдат, ќе ги пречекаме навистина со насмевка и верувам дека така ќе ги испратиме. Ви посакувам пријатно лето и благодарам за можноста. Да, ви благодарам и вас уште еднаш. Имавте можност и како да слушнете за делот работилниците, како се одвива еден летен ден во Little Land летниот камп, така што сите вие кои што се заинтересирани, одлична можност за дечињата да научат нешто ново и да се забавуваат со нови другарчиња, да стекнат нови пријателства, но и да уживаат на еден поинаков начин во летото. Благодарам, Ивана, за овој убав предлог каде може дечињата за време на летото да се дружат и другаруваат.